Прилепска витаминка го изложува целокупниот свој производствен асортиман на најголемата специјализирана саемска манифестација за прехрамбена индустрија World Food Москва 2018. На четиридневниот саем Витаминка го промовира и новиот модерен корпоративен штанд. Ова е трето присуство на компанијата на Московскиот саем. Извозот на производите на Витаминка се одвива континуирано веќе 5 години, со што руските потрошувачи се веќе добро запознаени со нивниот квалитет. За Витаминка, иако овде изложува по трет пат, можностите што ги отвора овој саем се големи, затоа што како специјализирана манифестација, секое издание носи нови посетители. Тука се присутни најголемите извозници на храна во Руската Федерација и токму заради специфичната публика, саемот изобилува со низа трибини, промоции и презентации. Исто така, важи за најголема берза за храна во овој дел на светот. Предностите од присуството се протегаат од контакти, можни договори и партнерства, па се до стекнување нови знаења и запознавање со последните трендови во прехрамбената и кондиторската индустрија, изјави директорот на продажниот сектор извоз Љупчо Велески. Саемот привлекува огромна публика и е посетуван пред се од страна на професионалци и претставници од трговијата на големо и мало. Присутни се дистрибутери, производители, сопственици на ланци, ресторани и супермаркети и одлична можност за промовирање нови производи. Во Московскиот Експо центар, каде што се одржува саемот, на 53.000 метри квадратни излагаат 1600 компании од 62 држави. Во просек, изложбата на храна ја посетуваат преку 30.000 посетители од 79 региони во Русија и 90 други држави.